Подготвени ли сте за забава? Во Пингви стил! Оу, ја! Тоа се Пингви! Крцкави житни оброци и барови за енергија и забава од утро до вечер. Само од Виталија. Бушави глави. Здраво, јас сум Ана Левајковиќ Бошков, актер во Театарот за деца и младенци. Актер е една прекрасна професија. Професија каде што можеш да бидеш слободен, да правиш што сакаш. Еве, јас веќе 20 години работам во Театаров за деца и младенци и ги играм сите бајки, можам да правам што сакам и да се чувствувам слободна и среќна. Омилен лик ми е Ружата во Малиот принц од Екзипери, тоа е куклена претстава. А инаку сите улоги што ги имам до сега одиграна ми се омилени, ги играм со радост, ги играм задоволна, насмеана, среќна. Овошје и зеленчук јадеме многу, ние сме најздрави, најсилни. Здрава храна. Според мене здрави напитоци се цедени сокови, блендирани сокови, здрави такви, да знаеш ти што си направил од нив. И тие сокови според мене се здрави. Здрави напитоци се кога ние ќе си направиме, ќе си исцедиме сок, кога ние знаеме во колкава количина сме ставиле шеќер и ние кога знаеме колку ќе си исцедиме и колку е здраво за нашето здравје. Здрави напитоци се цедените сокови. Еве да земеме сега јаболко и лимон и да ги исцедиме. Тоа е здрав и цеден сок. Здрави напитоци се цедените сокови, блендираните сокови, тие што се свежи и природни. Здрави напитоци се некои, на пример, цедените сокови, вода, тие се здраво направени. Здрави напитоци се сирупите и цедените сокови. Од нив се најздрави цедените сокови, тие содржат витамини и минерали. Здрави напитоци се цеден сок и други работи што се цедат. Здрави напитоци се млекото, цедениот сок, водата. Имаат вештачки шеќер. Иако на нив пишува дека е природно, тоа сепак не е природно. Не, не треба многу да ги пиеме, туку треба да ги пиеме по доста, ама не треба да претеруваме, бидејќи сѐ што е претерано не цеди. Треба да имаме добра навика да цедиме секој ден овошни сокови. Јас најмногу пијам млеко, дека е благо. Па, на пример, ќе исечеме круша, портокал и јаболка или морков, може. Ќе ги ставиме во блендерот, ќе затвориме капакот и ќе стиснеме едно копче и ќе се изблендира. Ќе почекаме малце, ќе ставиме чаша и ќе испиеме. Па, дозволено ни е, ама не во толку големи количини и не толку многу да пиеме. Здравите напитоци ти даваат имунитет и витамини и минерали и те прават да си посилен и поздрав, а газираните сокови те прават да ти падне имунитетот и не ти даваат да бидеш здрава. Здравите сокови, првин земаш некое овошје или зеленчук и го сечеш на делови и го ставаш во блендерот. Стискаш на некое копче и тоа се блендира. И на крај го ставаш во чаша и го пиеш. Подготвени ли сте за забава? Во Пингви стил! Oh yeah! Тоа се Пингви! Крцкави житни оброци и барови за енергија и забава од утро до вечер. Само од Виталија. Навивам за здрави напитоци, навивам за лимонада обавезно да се пие, навивам за цедени портокали и сите овошја што може да се исцедат и да се испијат, го поддржувам тоа. Затоа што се таму сите витамини. Подготвени ли сте за забава? Во Пингви стил! Oh yeah! Тоа се Пингви! Крцкави житни оброци и барови за енергија и забава од утро до вечер. Само од Виталија.